Над 30.000 посетители годинава го посетија заливот на Коските. Наколната населба на Охридското езеро е магнет за туристите. 24-те преисториски куќички распослани врз Синото езеро во живописната природа ги пленат посетителите. Гостите имаат можност да ги откријат тајните на преисторијата. Приходите кои што ги добива институцијата, околу 8 милиони денари на годишно ниво, мислам дека се навистина во функција за реализација и на други проекти. Музеот на вода во Градиште денес е бренд на градот Охрид, основа за развој на културниот туризам. Охрид се претставува во најдобро светло на полето на културата пред сите оние гости и странци кои што доаѓаат во Охрид и како ретко каде на било која друга туристичка дестинација ја збогатуваат нашата културна понуда. На заливот на Коските, кој е еден од капиталните проекти на Министерството за култура, има наколна населба, затворен музеј, нуркачки центар и обновен римски каструм од првиот век,